Се воведуваат мерки за заштеда на струја до 15% за домаќинствата и компаниите, препораки, за институциите конкретни задолженија. ОјО Охрид оформи предмет за евентуални пропусти при регистрација на Здружението Цар Борис Трети, издадена наредба до Централниот регистар за обезбедување на целокупната документација поврзана со регистрацијата. Овој викенд последните два настани од четвртото алтернативно културно-забавно лето, Културолошка иницијатива 5 до 12, рап концерт во петок и кино на отворено во сабота и недела во Касарна Охрид. Финансиска поддршка од Фонд за општинската организација на Црвен крст Охрид за проект наменет за заштита на пештерите и загрозените видови во Националниот парк Галичица од климатските промени. Времето утре сончево и топло со мала до умерена облачност, температура во интервал од 14 до 30 степени. Следете Една минута вести на Охрид Нјуз.